Денешната статистика покажува дека раста бројот на хоспитализирани пациенти во Велешката болница кои што се суспектни или позитивни на коронавирусот. Оттаму известуваат дека денеска се сместени вкупно 42 пациенти, а вчера беа згрижени 38 лица. Од вкупно хоспитализираните 29 се потврдени позитивни на вирусот, 5 се сомнителни и 8 пациенти се со негативен брисно задржани на болничко лекување. На кислородна поддршка се 11 пациенти. Денеска се испишани 6 пациенти како оздравени со по еден негативен тест. На инфективното одделение се згрижени 33 лица додека на интерното 9. Вкупната бројка на пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот кои што се лекуваат на инфективните оддели ширум земјата изнесува 675 и моментално има околу 370 празни болнички кревети во ковид центрите. Во текот на денот се прават исписи на оздравени пациенти со што ќе се ослободат дополнителни легла. Инаку сите одделенија на клиничките болници располагаат со болнички места, до кои има довод на кислород, Министерството има увид на состојбата со капацитетите и доколку има потреба, одделенијата ќе бидат дополнително проширени.